само што го остварив моето граѓанско право. Се надам дека овој изборен ден ќе биде во фер и демократска атмосфера и фер демократски дух, без инциденти нормално. Сакам да ја искористам оваа прилика да пратам една порака до мојот опонент, да го почитува кодексот на однесување за фер демократски избори. Затоа што во текот на вчерашниот ден бев повикан во полициска станица за наводен поткуп, при кој што бев испрашуван, дадов изјава и нормално во текот на овој истиот ден требаше да излезам и да го негирам ова истото. Така да, сакам да кажам дека мојот образ е чист и моето лице е чисто. Сакам така и да остане. Пратив и испратив претставки до сите надлежни институции. Сметам дека соодветно ќе биде одговорено. Со чисто лице, како што кажав, чист образ, сакам да останам и да им служам на граѓаните во било какво својство.